Додека во Хелада се водела сојузничката војна во 219-тата, старата ера, римјаните по втор пат интервенирале во Илирија. Овој пат цел на нивниот напад бил Деметрий од Фарос. Тоа бил истиот Деметрий, кој своевремено им бил од голема помош на римјаните, кога ја предал Теута и преминал на нивна страна. Како награда, римјаните му доделиле на управа нови територии околу Фарос. Но во следните години, Деметрий се повеќе ја ширал својата власт и водел се понезависна политика. Поради тоа римјаните испратиле војска за да го отстранат. Борбите завршиле многу брзо, одвај оправдувајќи го името на Втора Илирска војна. Деметрий успеал да побегне и заминал во дворецот на Филип Пепти. Неговото место во Илирија го зазел еден друг династ, Скердилаида, иако привремено сојузник на Филип. Скердилаида најпрво нападнал македонски бродови, а потоа навлегол во Горна Македонија. Штом бил постигнат договорот во Навпакт, Филип тргнал против Скердилаида. Не само што ги вратил загубените територии во Пелагонија и Десаретија, туку преминал и во успешен контранапад. Но тоа не било доволно. Филип решил до крај да го порази Скердилаида. Со таа цел, зимата 217-та и 216-та од старата ера, подготвил флота од 100 мали и лесни гусарски бродови, познати како лемби. Следната пролет, со новата флота и војска од 5000 војници, Филип тргнал на север. Неговата намера најверојатно била да ја освои Аполонија. Уплашен од силата што тргнала против него, Скердилаида ги известил римјаните за акциите на Филип. Од своја страна, тие испратиле само 10 бродови за да видат што навистина се случува. Уште пред да ја опсади Аполонија, Филип дознал за доаѓањето на римската флота и во паника веднаш се повлекол. До тој миг ништо не упатувало дека судирот меѓу Рим и Македонија е неизбежен. Но тогаш дошло до драматичен пресврт. Римската флота, што патролирала во близината на брегот на Калабрија, запрала еден непознат брод. Се покажало дека станува збор за македонски кораб. На изненадување на римјаните, меѓу патниците на бродот били и тројца картагински благородници. Римјаните спровеле детален претрес и тогаш откриле еден зачудувачки важен документ. Во тој документ пишувало дека Филип и Ханибал биле на пат да склучат сојуз. Навистина, одредбите од договорот биле прилично општи и во нив немало конкретни планови за заедничката соработка. Но сепак, во очите на Рим, Филип одлучил да склучи сојуз со нивниот најголем непријател и тоа токму тогаш кога републиката минувала низ најтешките искушенија. Ова предавство римјаните никогаш нема да му го простат на Филип. Но во тој момент опасноста од напад на Филип била минимална, па тие единствено распоредиле флота од 50 бродови под команда на Валерий Лајвин. Неговата задача била да внимава на действијата на Филип и да се осигура тие да бидат ограничени на балканската страна од Јадранскиот брег. Со тоа во суштина започнал првиот судир меѓу Рим и Македонија, познат како Прва римско-македонска војна. Ако се суди според подоснежните настани, би можело да се каже дека одлуката на Филип да склучи сојуз со Ханибал била избрзана и во голема мера авантуристичка. Но мора да се истакне и тоа дека во 215-тата стара ера се чинело дека крајот на Рим е неизбежен. По тешките порази кај Требија, Трасименското езеро и особено по катастрофата кај Кана, сите мислеле дека римјаните наскоро ќе молат за мир. Никој не можел ни да предпостави дека Рим не само што ќе се опорави, туку на крајот и ќе победи во војната. Оттука сојузот со Ханибал едноставно бил договор со новата голема сила од другата страна на Јадранското море. Во секој случај, во 214-тата стара ера, овој пат со нешто поголема војска, Филип повторно тргнал против Аполонија. Истовремено успеал да го освои и пристанишниот град Орик, но сега Рим интервенирал. Лајвин го минал Јадранското море и успеал да префрли дел од војската во Аполонија. Римјаните му нанеле тежок пораз на Филип, кој поради тоа ја запалил собствената флота и по копнен пат се повлекол во Македонија. Но овој неуспех не го обескрабрил македонецот. Веќе следната година тој повторно тргнал во напад, овој пат по копно. Ги покорил партините и атинтаните и го освоил градот Димале. Веројатно во истата кампања паднал и Лисос, при што особено освојувањето на тврдината представувало спектакуларен успех. Овие успеси на Филип ги натерале римјаните да ја преиспитаат својата политика. Поради војната со Ханибал, тие се уште не биле подготвени сериозно да се впуштат во војна со Филип, но од друга страна не смееле ни да дозволат неговите дејствија да минат неказнети.
Поради тоа, им станало јасно дека мораат да најдат сојузник во Хелада, кој би можел да го одврати вниманието на Филип од Јадранскиот брег. Сосем неочекувано, таков сојузник нашле во Ајтолскиот сојуз. И во 212-тата од Стара ера бил склучен сојуз помеѓу Рим и Ајтолците. Била договорена воена соработка, при што римјаните имале обврска да дадат поморска помош. Со оглед на завојуваните страни, воопшто не изненадува што главните действија повторно се одвивале во областите каде пред само неколку години се биела сојузничката војна. На главен удар повторно се нашле сојузниците на Филип V во Хелада, односно членките на сојузот. Во првите две години, римјаните и ајтолците постигнале значени успеси, при што ги освоиле и островите Закинт и Айгина. Айгина веднаш му била продадена за само 30 таланти сребро на пергамскиот владетел Атал, кој сега се појавил со својата флота. Другите области биле приклучени на Ајтолија. Ваквиот развој на настаните во Хелада го принудил Филип да ги прекине операциите во Илирија и да се врати на југ. Со исклучок на 209-та стара ера, кога бил принуден да реагира на еден илирски и дардански напад, остатокот од војната Филип го минал во Хелада. И задоволни од првичните успеси, римјаните го повлекле најголемиот дел од својата војска. Така Филип добил можност, со исклучок на Айгина, да ги врати сите области што му ги зеле ајтолците. Препуштени сами на себе, ајтолците се потешко го издржувале притисокот на Филип. Тој повторно се пробил до Термон и повторпат го опљачкал. Поради тоа, по неколку неуспешни обиди, есента 206 стара ера, бил склучен сепаратен мир меѓу Филип и ајтолците. Ваквиот развој не им одговорал на римјаните, кои следната година испратиле нова побројна војска во надеж дека ќе ги премислат ајтолците. Сепак, истошени од борбите, ајтолците останале настрана. Бидејќи војната со Ханибал се уште траела, римјаните не биле подготвени сами да ја продолжат борбата против Филип. Од друга страна, бидејќи во меѓувреме успеале да го истераат Филип од Димале и од Кајпартините, евентуалниот мир со Филип и не бил толку непожелен. Така во 205-та стара ера, во епирскиот град Фојника, бил склучен мир меѓу Филип и Рим и заедно со нивните сојузници. На Филип му била одобрена контролата над Атинтаните и областите што успеал да ги освои во текот на војната. Така, барем за миг, патиштата на римјаните и на Филип се разделиле. Рим морал да ја заврши војната со Ханибал. По деломниот неуспех на запад, Филип сега се свртел на исток. Дали повторно ќе дојде до вкрстување на нивните интереси, било прашање на кое тогаш не можело да се одговори. Во секој случај, Филип можел да биде задоволен од сето ова. Ајтолците биле толку тешко поразени и со тоа за извесно време смирени, иако не ги остварил докрај авантуристичките планови во Илирија, сепак минал добро против Рим. Истовремено на истокот му се отворале нови можности. Уште додека траела пак прво-римската македонска војна, Филип почнал да подготвува нова и побројна флота, која до крајот на војната била подготвена за акција. Во следните години, Филип најпрвин действувал по северното Егејско крајбрежје. Со тоа тој се навраќал на традиционалната политика на Филип II, кој посветувал големо внимание на оваа област, а од времето на Антигон, Гоната, била запоставувана од македонските кралеви. Тука Филип V постигнал значителни успеси. Успеал да ги освои Перинт, Лисимахеа и островот Тасос. Потоа се префрлил на азиската страна од Мраморното море за да му помогне на својот сојузник Прусија, кралот на Битинија. Таму ги освоил Халкедон, Мирлеа и Киос. Особено освојувањето на Киос и Тасос било проследено со невообичаена суровост. Некои од градовите што Филип ги освоил во Европа претходно им припаѓале на ајтолците. Тие испратиле пратеништво во Рим за да се пожалат на активностите на Филип, но тука наишле на ладен пречек. Римјаните не можеле да им простат на ајтолците затоа што склучиле сепаратен мир со Филип и затоа не сакале да се мешаат во нивна корист. Меѓутоа не биле само ајтолците вознемирени од дејноста на Филип. И Пергам и Родос почувствувале дека нивните интереси се загрозени од новите потфати на македонскиот крал. Во меѓувреме, уште два настани дополнително ја усложниле целата ситуација. Уште во 206-та и 205-та од старата ера, во Мала Азија повторно се појавил Антиох III.
По својот делумно успешен поход во горните сатрапии, сега тој бил подготвен да го насочи вниманието кон возобнувување власта во Мала Азија. Во меѓувреме, на 35 годишна возраст, неочекувано умрел Птолемај IV, а неговиот наследник Птолемај V имал само 6 години. Ова предизвикало меѓусебни борби во дворецот во Александрија, а државата на Птолемаидите и онака во последните години минувала низ тешка криза. Во таа ситуација, Антиох и Филип склучиле еден договор, чии одредби не се сосема јасни, но во секој случај фактот што во двајцата најмоќни владетели склучиле договор ги вознемирил другите сили во Егејскиот басен, во прв ред Пергам и Родос. Антиох се повлекол од Мала Азија и ги нападнал египетските поседи во Сиро-Палестинското крајбрежје. Филип пак ги пренел своите активности на Егејските острови. Ваквата одлука водела кон судир со Пергам и Родос. Во 201 година од стара ера, Филип го освоил градот Самос, кој дотогаш бил во рацете на Птолемаидите. Веднаш потоа го нападнал и Хиос, но во тој момент се појавила комбинираната пергамско-родоска флота. Филип располагал со околу 53 тешки бродови и 150 лемби, а сојузничката флота имала околу 65 тешки и 12 полесни бродови. Во битката што уследила, Филип успеал да ја разбие пергамската флота и да го зароби заповедниот брод на Атал. Овој успех им овозможил на македонските бродови да се повлечат, бидејќи биле под сериозен притисок. По повлекувањето на пергамската флота, иако постигнала успех, и родоската флота се повлекла на Хиос. Бидејќи останала на местото на борбата, победата му припаднала на Филип. Но тоа била пирова победа. Не само што битката завршила нерешено, туку и Филип претрпел тешки загуби од сојузниците. Иако загубите на Филип што се спомнуваат во изворите се претерани, јасно е дека по битката кај Хиос, неговата флота веќе не представувала голема закана за Егејот. Но иницијативата сепак останала во негови раце, тој се истоварил на територијата на Атал и успеал да ја порази пергамската војска. Дури се пробил до предградието на Пергам, при што движењето на неговата војска било проследено со пљачкање, рушење на храмовите и светилиштата. Се судрил со родовската флота кај островот Лада и нанел пораз, пошто се истоварил во Карија. Така успеал да освои повеќе градови и поставил гарнизони што ќе останат под негова контрола се до поразот во Втората Римско-Македонска војна. Меѓу другите, бил освоен и Милет. Флотите на Родос и Пергам повторно се здружиле и успеале да го блокираат Филип во Баргилскиот залив. Филип таму останал блокиран целата зима 201-та до 200-та година, а неговата војска се соочила со недостиг од намирници. Состојбата станала толку критична што Филип морал да нападне и некои селевкитски градови и конечно пролетта во 200-та година старата ера, Филип со лукавство успеал да се провлече низ блокадата. Најважна последица од овој поход на Филип било тоа што Родос и Пергам, свесни дека сами не можат да излезат накрај со македонскиот владетел, побарале помош од Рим. Во ова време, војната со Ханибол веќе била завршена и римјаните можеле да им посветат внимание на приликите на Балканот. Повикот за помош од Родос и Пергам за нив дошол во вистински час. Не е сосем јасно зошто римјаните се решили на војна со Филип, дали станувало збор за акт на агресивен империализам или пак за превентивен напад на непријател што изгледал се посилен и посилен, не се знае. Историчарите и ден денес спорат за овие прашања. Во секој случај, желбата да се казни Филип за склучувањето на сојузот со Ханибал секако играла значајна улога. Најдоцна до мај, 200-та година од старата ера, Рим му објавил војна на Филип. Кога веќе се одлучиле за војна, римјаните решиле да го искористат незадоволството на хелените. Официјалната пропаганда била дека доаѓаат за да ги ослободат хелените. Заради разговорување на антимакедонското расположение, римјаните испратиле делегација во Хелада. Ако очекувале ентузијастички прием, тогаш сериозно се излажале. Единствено, во Атина, нивното пристигнување било дочекано со воодушевување. Но Атина и онака веќе била во војна со Филип поради еден бизарен спор со Акарнанија. Како членка на сојузот, Акарнанија побарала помош од Филип, а во меѓувреме во Атика се појавиле и родовската и пергамската флота. Кога атинјаните склучиле сојуз со нив, Филип веднаш испратил дел од војската под команда на Никанор да ја нападне Атика. Тогаш на сцената се појавили и римските пратеници.
Преку Никанор на Филип му бил сообщен римскиот ултиматум. Рим и Филип ќе останат во мир ако престане да ги напаѓа хеленските градови и ако му исплати компензација на Атал за штетите што му ги направил претходната година. Филип го игнорирал ултиматумот. Всушност, се чини дека Филип V ја подценил сериозноста на ситуацијата и целата 200-та година од старата ера ја минал во систематско освојување на тракомакедонското крајбрежје. Тука освоил повеќе градови, потоа се префорлил во Мала Азија и го обсадил Абит, но за време на обсадата на градот дошол римски пратеник, кој по втор пат му го врачил ултиматумот, да не ги напаѓа поседите на Птолемаидите и хеленските градови и да им плати одштета на Родос и Пергам. Филип повторно го одбил римскиот ултиматум и ја продолжил обсадата. Најпосле градот паднал, но во меѓувреме до Филип стигнала важна вест. Две засилени римски легии се истовариле во Аполонија. Бидејќи, летото веќе поодминало, единствено што римскиот заповедник можел да направи е да ја распореди војската за презимување. Сепак флота од 20 бродови била испратена како помош на Атина, чија ситуација била крајно очајна. Оваа флота, засилена со неколку атински и родовски бродови, ја нападнала Халкида, главниот македонски бастион во Средна Хелада. Римјаните уништиле големо количество на воен материјал и собрале многу голем плен. Ако Филип се уште не бил сосема свесен колку е опасна ситуацијата, тогаш следните настани секако го отрезниле. Пред почетокот на зимата, еден римски одред навлегол во Горна Македонија и ја освоил и запалил Антипатреја и неколку помали градчиња и утврдувања. Оваа воена демонстрација ги импресионирала македонските соседи, па во римскиот логор истовремено се појавиле владетелите на Илирите, дарданците и атаманците и отворено застанале на римска страна. Филип, од своја страна, се обидел да ги натера старите сојузници, ахајците да се вклучат на негова страна во војната. Сепак, ова негово барање било одбиено. Полека, но сигурно, Македонија паѓала во дипломатска изолација од сите страни опколена од непријатели. На почетокот на бојната сезона, од 199-та стара ера, римјанинот Галба навлегол во Горна Македонија, поразил еден македонски одред и ја опустошил Линкестида, но не продолжил кон долномакедонските области. Натоварен со голем плен, се повлекол кон брегот. Тука, војската му ја предал наследниот командант Тапул. Поголеми успеси биле постигнати на море, каде неколку егејски острови биле ослободени од македонските гарнизони. Кон крајот на годината, импресионирани од римското присуство, и ајтолците се вклучиле во војната против Филип. Следната година, со намера да го спречи повторувањето на римскиот напад на Горна Македонија, главнината од војската Филип ја распоредил во Аојската клисура во близина на Антигонеја. Позицијата била добро избрана, бидејќи не само што била погодна за одбранбени дејствија, туку оттука Филип брзо можел да го попречи римското навлегување и од север и од југ. Доколку римјаните сакале да се пробијат во Македонија, морале да ги пробијат овие позиции на Филип. И навистина, римската војска, сега под команда на Фламинин, наскоро се појавила. 40 дена двете војски стоеле една наспроти друга. Во меѓувреме дошло и до преговори меѓу Филип и Фламинин, но тоа не испаднало ништо. Филип навистина понудил да се повлече од сите градови што самиот ги освоил, но Рим сега барал да се евакуира од цела Хелада. Ова било неприфатливо за Филип и војната продолжила. Фламинин упорно се обидувал да ги пробија македонските позиции, но не само што немал успех, туку и трпел големи загуби. Римјаните особено трпеле од дејството на македонските катапулти поставени на околните возвишенија. Но како и во речиси сите други слични ситуации, на Фламинин локалното население му дојавело дека има заобиколен пат што би ги довело римјаните над позициите на Филип. Фламинин веднаш одвои одред од 4000 пешадинци и 300 конјаници за да тргнат по тој пат. По три дена, овој одред неочекувано удрил на македонците. Во ново настанатата ситуација, Филип веднаш се повлекол на исток. Според изворите, тој загубил околу 2000, што е можеби претерана бројка, но во секој случај, римските загуби секако биле многу поголеми. Веднаш потоа, преку Тесалија, Филип се повлекол во Македонија, со исклучок на неколку гарнизони, Тесалија била евакуирана.
Војната опасно се приближувала кон срцето на македонската држава. Фламинин не тргнал по него. Откако освоил неколку места во Тесалија, се префрлил во Средна Хелада и војската ја разместил во Фокида заради презимување. И флотата во текот на годината постигнала успеси, при што биле освоени и неколку места на Евбоја. Сето ова на крајот го навело и Ахајскиот сојуз да се вклучи во војната против Филип. Но тоа не влијаело премногу на текот на настаните, бидејќи тие не успеале да го освојат Коринт. Сваќајќи дека ситуацијата станува се потешка, Филип уште еднаш предложил преговори што се одржале во ноември 198-та стара ера, во близина на Термопилите. Фламинин ги изложил условите, евакуација на цела Хелада, предавање на сите римски дезертери и заробеници, враќање на териториите во Илирија, што Филип ги освоил по 205-та стара ера, и на териториите преземени од Птолемаидите. Присутни биле и сите римски сојузници, кои ги изложиле своите жалби и поплаки. Бидејќи Филип бил подготвен само на делумни отстапки, откако било договорено примирје од 2 месеци, преговорите продолжиле во Рим, пред Сенатот. Но на крајот не испаднало ништо и војната продолжила. Пролетта, 197-ма, стара ера, Фламинин ги продолжил операциите во Хелада. Но кога разбрал дека Филип со голема војска навлегол во Тесалија, веднаш тргнал да го пресретне. Својата главна база Филип ја поставил во Лариса и оттука тргнал кон Деметријада. Еден од неговите главни проблеми бил тоа што преголем дел од војската бил статичен, односно задолжен за бранење на главните бази Коринт и Халкида, Деметријада и војската во Карија. Се предпоставува дека речиси 20.000 војници на овој начин биле врзани и не можеле да учествуваат во главните дејствија. Поради тоа, тој намеравал да се пробие до Деметријада за да ја засили војската барем со тој гарнизон. Меѓутоа, Фламинин точно насетил што е планот на Филип и успеал да го спречи неговото спојување со гарнизонот во Деметријада. Двете војски се нашле во непосредна близина во околината на Фера. Тука дошло до судир меѓу извидниците, а потоа двете војски тргнале на запад, движејќи се речиси паралелно, но без да можат да се видат поради високите брда меѓу нив. На почетокот на третиот ден, Филип се обидел да продолжи со маршот, но поради лошото време бил принуден да се уловори. Имено предходната вечер имало голема олуја и обилни врнежи, па утрото паднала густа магла. Филип единствено наредил еден извиднички одред на гребенот што му го попречувал патот. Фламинин, кој се движел по пониските падини, не бил до толку погоден од маглата. Но за да дознае каде се наоѓа Филип, и тој испратил одред од 1300 војници кон истиот гребен. И овој ограничен судир за гребенот, наречен Киноскефала, наскоро ќе се претвори во голема масовна фронтална битка, што Филип се обидувал да ја избегне на терен неповолен за фалангата. Во прв момент, македонците успеале да ги потиснат римјаните на гребенот, но Фламинин испратил засилувања кои ги потиснале непријателите. Сега македонците на гребенот побарале засилувања. Филип ги испратил сите платеници, освен тракийците, тесалската конјаница и дел од македонската конница. Благодарение на овие засилувања, македонците не само што го освоиле гребенот, туку и почнале да ги гонат непријателите се надолу. И покрај успехот, во суштина, ситуацијата на Филип не била многу поволна. Бидејќи се наоѓал од другата страна, на гребенот тој не можел директно да го следи развојот на борбата. Исто така, теренот бил далеко од идеален за дејствување на фалангата. Згора на тоа, уште пред да почнат борбите, тој испратил дел од војската да собира намирници за коњите. Од друга страна пак, до неговиот логар пристигнували извештаи во кои се преувеличувал моменталниот успех. Затоа Филип одлучил со половина од фалангата веднаш да тргне во напад, а на Никанор му наредил да го следи со преостанатиот дел од војската. Ситуацијата на гребенот воопшто не била таква каква што му била припишена на Филип. Фламинин, кој имал подобар преглед на ситуацијата со легијата од левото крило, преминал во контранапад и повторно ги потиснал македонците. Во тој момент се појавил Филип со фалангата. Фалангата веќе ја имало развиено стандардната формација од 16 војници во длабочина. Лесната пешадија и конницата брзо се прегрупирале и ги штитале крилата на фалангата. Во таков распоред, војската под команда на Филип тргнала во незадржлив јуриш. Легијата на левото крило почнала да отстапува со тешки загуби. Тогаш Фламинин се префрлил на десното крило. Таму се наоѓала втората легија и слоновите. Наместо да се вклучи во битката, Фламинин тргнал во напад на второто брдо, каде се собирал останатиот дел од македонската војска. Но Филип Пети
немал свој Парменион или пак кратер. Вториот дел, под команда на Никанор, прилично хаотично се распоредувал, при што дел од фалангата се уште се наоѓал во марширачка формација. Во тој момент на нив налетал Фламинин со легионерите и слоновите. Поради хаотичната состојба, македонците не биле во можност да пружат организиран отпор и овој дел многу брзо бил разбиен. Во тој момент, еден римски офицер, чие име не е забележано, на собствена иницијатива зел одред од 2000 војници и наместо да ги гони поразените македонци, се свртел и удрил во заднината на делот под командата на Филип. Се развила борба одблиску, во која римскиот легионер со својот меч, копје и голем штит бил далеку понадмочен во однос на фалангата, која никогаш и не била наменета за таков вид на борба. Така, многу брзо и овој дел од македонската војска бил разбиен. Според изворите, Филип загубил околу 13.000 луѓе, од нив 8.000 загинати и 5.000 заробени. Војната била завршена. Веднаш по поразот, Филип испратил делегација до Фламинин со барање за преговори. На разочарување на ајтолците, кои се надевале дека македонското кралство ќе биде целосно уништено, Фламинин поставил релативно благи услови, кои биле делумно изменети со одлуката на Сенатот. На југ, Филип морал да ги евакуира сите поседи јужно од Олемп, на исток ги загубил сите територии источно од реката Несто, на запад Орестида била прогласена за независна, а лихнит му бил даден на илирскиот владетел Плеврат да плаќа годишна одштета во вкупна вредност од 1000 таланти и да даде заложници, меѓу кои и неговиот син Деметрий. Флотата била ограничена на 5 бродови и стариот команден брод на Деметрий Полиоркет. Една од причините зошто римјаните не инсистирале на премногу тешки услови била нивната загриженост од се по-агресивната политика на Антиох III, кој се префрлил во Тракија. Во таа ситуација, било необходно Филип да не се ослабува премногу, но и да се придобие на своја страна. И навистина, по долготрајни дипломатски маневри, во периодот од 196-та до 193-та година, во 192-та од старата ера, конечно дошло до војна меѓу Антиох и Рим. Антиох се чини претерано самоуверено, се истоварил во Хелава, каде не наишол на топол пречек. Единствено ајтолците, незадоволни од мирот со Филип и односот на Рим, застанале на негова страна. Антиох и ајтолците се обиделе да го привлечат и Филип на нивна страна, но тој оценил дека е подобро да се држи до договорот со Рим. Дури пак и зел учество во борбите против ајтолците во Тесалија. Неговата одлука неспорно била исправна. Поразен најпрво во Хелада, а потоа и во Мала Азија, во големата битка кај Магнезија, Антиох ја загубил војната. Со договорот во Апамеја, селевкитската моќ во Мала Азија за секогаш била уништена. Но истовремено Филип можел да заклучи дека што и да прави, римјаните ќе ја користат секоја можност за понатамошно да го ослабуваат. Имено, во текот на војната со Антиох, римјаните му ветиле на Филип дека сите места што ќе успее да ги освои, ќе останат во негов посет. Меѓутоа, по крајот на војната, заборавајќи го ветувањето, го принудиле повторно да се повлече северно од Олимп. Тој бил принуден да ги евакуира и Айнос и Маронеја. И навистина, до крајот на своето владење, Филип постојано ќе биде обвинуван и принудуван на нови и нови одстапки. Годините до смртта на Филип се исполнети со постојани делегации на хелените, кои секогаш имале некоја нова поплака и обвинение против Филип. Посебно место во агитацијата против Филип заземал пергамскиот владетел Евмен. Римјаните можеле само со задоволство да гледаат како соседите на Филип постојано и постојано изнаоѓаат нови и нови начини да го понижат. Речи си е непотребно да се каже дека во сите спорови помеѓу Филип и соседите што биле препуштени на римската арбитража завршувале неповолно за Македонија. Од друга страна, Филип сватил дека еден ден ќе дојде моментот кога Рим ќе му постави такви услови што под никакви околности тој не би можел да ги прифати. Но се уште не бил подготвен да се помири со таквиот развој, ниту пак сметал дека борбата е безнадежна. На една комисија испратена од Сенатот, Филип одговорил дека се уште не зашло сонцето на последниот ден. Затоа тој целосно се посветил на обновување на својата земја, на нејзината економска благосостојба и обновување на човечките потенцијали. Неслучајно, еден историчар кажал дека Филип станал голем владетел дури по поразот кај Киноскефала.
Наспроти првите 20 години од неговото владење, што минале во постојана потрага по слава и освојувања, а сето тоа, поречи си, безмилосно трошење на човечките и финансиски ресурси во Македонија. По киноскефала Филип имал само една цел – возобновување на македонската моќ, но овој пат не поради планови за идни освојувања, иако римската пропаганда се обидувала да го докаже токму тоа, туку поради нејзината заштита. Колку биле успешни овие негови мерки, најдобро говори жестокиот отпор што Македонија ќе го пружи во последниот судир со Рим. Истовремено, Филип почнал да ја шири и затврстува македонската власт во внатрешноста на Тракија, бидејќи пак ова била единствената област каде римјаните барем во тој момент немале никакви интереси, па тој имал одврзани раце. За жал, како и во случајот на Филип II, незаинтересирани за состојбите во внатрешноста на Балканот, изворите не пренесуваат речиси никакви информации за овие акции на Филип. Токму во Тракија, Филип дошол во контакт со бастарните германско племе што во тоа време се населило на долниот тек на Дунав. Со нив склучил договор тие да му помогнат во борбата со дарданците и потоа да се населат на нивната територија. Доколку успеел овој план, не само што Филип би добил многубројно племе за сојузник, туку и за првпат северната граница која толку често им предизвикувала проблеми на македонските владетели би била осигурена. Но тој не успеал да го спроведе овој план на дело. Токму кога било договорено да пристигнат бастарните во 179 година од старата ера, умрел во Амфипол. Една од причините што довела до неговата прерана смрт, најверојатно биле неприликите во кралскиот дом. Имено, повраќањето на Деметрий од Рим се чини дека дошло до сериозно ривалство меѓу него и постариот син на Филип Персеј. Деталите околу целиот настај воопшто не се јасни. Сепак, на крајот, странката на Персеј успеала да надвладее, а Деметрий најверојатно бил убиен во 181 година од старата ера. Од оваа трагедија Филип никогаш вистински не се опоравил. По неговата смрт на власт дошол Персеј. Роден во 213-та, односно 212-та година, уште од својата младост бил вклучен во управувањето со државата, па кога дошол на власт, веќе бил прилично искусен и упатен државник. За разлика од брат му Деметри, кој бил близок до Рим, Персеј се залагал за продолжување на активната политика на Филип. Па сепак, тоа не значи дека сакал или пак се трудел да испровоцира нов судир со Рим. Напротив, набрзо, откако дошол на власт, испратил делегација во Рим за да го прифати неговото стапување на власт. Делегацијата наишла на добар прием и римјаните го признале за владетел на Македонија. За жал, многу аспекти од владењето на Персеј ќе останат непознати. Наскоро ќе биде предизвикан на трета римско-македонска војна, дури и тие негови постапки, што се споменуваат во изворите, се обоени со римска пропаганда. Речи си, сите информации што ги знаеме за Персеј мора да се земат со одредена резерва. Во некои работи, Персеј ја продолжил политиката на Филип V, а во некои не. Така, една од неговите први мерки бил прогласот за обшта амнестија за сите што биле протерани во времето на Филип и за сите политички затвореници, но и за сите што имале долгови. Се разбира, сето ова било спроведено за уште поголемо зацврстување на државата на внатрешен план, така што и оваа мерка всушност била во духот на политиката на Филип. И надворешната политика на Персеј била мешавина од политиката на Филип, но и од некои новини. Така во Тракија било продолжено зацврстувањето на македонското влијание. Поради тоа, Персеј влегол во судир со тракискиот династ Абруполит, кој ја нападнал Македонија и се пробил до Амфипол. Сепак, Персеј брзо бил во можност да го протера Абруполит од Македонија. Напротив, со некои други тракиски династи одржувал пријателски, па дури и сојузнички односи. Од друга страна, се чини дека Персеј не пружил доволно поддршка на бастарните, кои според планот на Филип ги нападнале дарданците. Првиот напад на бастарните бил непосредно по смртта на Филип и завршил неуспешно. И вториот напад бил со ист исход. Сепак, дарданците го обвиниле Персеј пред Рим дека тој стоел зад нападот на бастарните. Била испратена сенатска комисија да ја испита работата, но не можела да најде цврсти докази за вмешаноста на Персеј. За разлика од Филип,
кој бил омразен од хелените, па затоа и не можел да се надева на голема поддршка од нив, Персеј се обидел да ја поправи сликата за Македонија во Хелада. Меѓу другото, во 178-та од старата ера, по подолго време, се појавиле македонски представници во Делфиската Амфиктионија, што секако упатувало на нова политика на Македонија. Тој се обидел да ги поправи и односите со Ахајскиот сојуз, но благодарение на проримската струја во сојузот, овој обид завршил со неуспех. Во средна Хелада пак интервенирал и одлучно против долопите кои се обиделе да се ослободат од македонскиот протекторат. Истата година, откако ги средил приликите во Долопија, Деметрий со војската тргнал кон Делфи. Меѓутоа, не станувало збор за воена акција, туку попрво за демонстрација на возобновената македонска моќ, но и на воздржаноста на новиот македонски владетел. Токму во тој период, Персеј успеал да склучи сојуз и со Бојотскиот сојуз. Дека сликата за Персеј била мош неповолна, може да се заклучи од брачните врски што тој ги склучил со другите владетели, кога ја зел за жена керката на Селев IV и одговорноста за пренесувањето на невестата ја зел Родос, што било уште еден показател за нормализирањето на односите меѓу Персеј и хелените. Неговата сестра Апама пак била мажена за битинскиот владетел Прусија II. Но иако бил насочен кон зацврстување на македонската позиција без никакви претензии за војна со Рим, неговото дејствување предизвикувало се повеќе и повеќе немир и загриженост во Сенатот. Во периодот по 175-та година од старата ера биле упатени и неколку комисии за да ја испитаат работата. Дополнителна грижа на римјаните им создавала и ситуацијата во Хелада, каде речиси истовремено дошло до немири во сите области. Немирите имале пред се социјален карактер, но неизбежно почнале да попримаат и политички, при што значителен дел од населението своите надежи не ги полагало во Рим, туку во Персеј. Поради тоа, во Рим постепено созревала идејата за војна со Персеј. Чашата ја прелило излагањето на пергамскиот владетел Евмен во Сенатот. Евмен бил непријател не само со Персеј, туку и со неговите сојузници. Поради тоа, постојано агитирал против македонскиот владетел. За време на излагањето во Сенатот го обвинил Персеј за секакви злосторства, дел измислени, а дел прикажувани во погрешно светло, меѓу другото и дека се подготвува за војна со Рим и дека секаде ги помага непријателите на Сенатот. Наскоро по ова, Рим решил да му објави војна на Персеј. За таа цел, испратена делегација била во Хелада, со цел да се обвинува и оцрнува Персеј. Не толку со разум и аргументи, колку со закана од римската сила, делегацијата успеала да ги поништи сите дипломатски напори на Персеј, преземени во претходните години. Иако Персеј имал бројни сојузници, тие биле застрашени од римското оружје, па речиси никој од нив не се осмелил да му пружи активна помош. Сепак, благодарение на подготовките, започнати уште од Филип, Персеј располагал со бројна и добро извежбана војска, која стекнала искуство во текот на кампањите во Тракија. Главнината од војската била составена од нешто помалку од 40.000 пешадинци и 4.000 конјаници. Згора на тоа, Персеј имал уште околу 10.000 војници распоредени во бројни гарнизони и клучни стратешки места. Напротив, римјаните се уште не биле подготвени за војна со Персеј. Делегација на чело со Марки и Филип била испратена кај Персеј за да се создаде впечаток дека војната се уште може да се избегне. Но, решен по секоја цена да не влезе во судир со Рим, Персеј се согласил на преговори и испраќање на делегација на Сенатот. Но додека стигнала делегацијата, римјаните веќе биле подготвени, па на претениците единствено им било речено да си заминат од Италија. Со тоа и официјално започнала третата римско-македонска војна. Со тоа римјаните добиле на време, односно време што Персеј можел да го искористи за активни воени дејствија, особено во Хелада, каде неговото воено присуство несомнено можело да доведе до отворена војна меѓу дел од хелените и Рим. Исто така, бидејќи не му бил познат исходот на преговорите, Персеј не се ни обидел да го спречи преминувањето на римската војска од Илирија во Тесалија. Колку била цинична и подмолна римската политика говори фактот што дури и постарите сенатори негодувале, велејќи дека во ваквото однесување не препознаваат ништо од старото римско достоинство. Кога веќе бил принуден на војна, Персеј имал намера да ја води најдобро и најенергично што можел. Набрзо пристигнале делегации од македонските градови за да му ја изразат својата верност и поддршка во престојната војна.
потоа Персеј ја собрал целата војска во Китиум и оттаму тргнал на југ. Главна цел биле премините од Тесалија во Македонија. Бидејќи Тесалија веќе не била во македонски раце, дејствијата овој пат се воделе многу поблиску до македонската територија. Основната задача на Персеј била да го спречи римското навлегување во Пиерија. Откако ја постигнал оваа цел, Персеј навлегол во Тесалија, кај Каликин дошло до првиот судир со римјаните. Во овој конички судир, македонците извојувале значајна победа, а римјаните загубиле околу 3000 војници. Наместо да го искористи успехот, Персеј уште еднаш покажал дека не сака војна со Рим и предложил преговори. Ако сакал мир, за Персеј ќе било подобро да ја загуби битката, зашто римјаните по секој пораз се гневеле и станувале уште порешителни. Со тоа завршила бојната сезона од 171 година стара ера, а Персеј, држејќи римската војска врзана во Тесалија, ја исполнил основната цел да се спречи нејзиното навлегување во Македонија. Следната година минала без позначени действија. Откако римјаните неуспешно се обиделе да влезат во Македонија, останале пасивни во Тесалија, што во основа било во согласност со стратегијата на Персеј. Во еден поморски судир пак, флотата на Персеј постигнала успех кај Орей. Кога римјаните заминале во зимските логори, Персеј презел неочекуван поход на северозапад, каде во екот на зимата постигнал повеќе успеси. Благодарение на оваа демонстрација на сила, дел од Епирскиот сојуз отворено застанал на страната на Персеј. Но ангажираноста на Персеј во овие области им овозможила на римјаните на мир да ја засилат војската и да ги средат приликите во Хелада. Поради римските злоупотреби, кои секојдневно се множеле, хелените биле на раб на отворена борба, но со интервенција на сенатот, римските заповедници биле барем делумно зауздани, а во војската била зацврстена дисциплината. Така, веќе во 169 од старата ера, под заповедништво на Марки и Филип, римската војска за момент се пробила во Македонија. Преземајќи ризичен марш преку Олимп, Марки се пробил до Хераклеон, но бидејќи останал без намирници, се повлекол. Есента истата година, Персеј постигнал многу значајна дипломатска победа, кога успеал да го убеди илирскиот владетел Гентий да му се придружи во војната. Сепак, ова се покажало од немногу големо значење, бидејќи веќе во 168 од стара ера, илирите биле збришени во една блескотна кампања. И на дипломатско поле, Марки и Филип покажувал поголема енергичност во однос на неговите предходници, па ситуацијата во Хелада почнала да се средува. Затоа, во следната 168 година, за римски заповезник бил поставен Аймилај Паул, кој под своја команда имал околу 29.000 војници, од кои 24.500 биле пешаци. Иако и тој не успеал да ги пробие главните одбранбени позиции на Персеј, еден негов одред успеал да го освои преминот Петра. Со тоа пропаднал планот да не им се дозволи на римјаните да навлезат во Македонија. Бидејќи му се законувало опколување, Персеј морал да се повлече и зазел нова позиција близу градот Пидна. По неколку дена, на 16 јуни, се појавила и римската војска. Во оваа прилика Персеј ја пропуштил најдобрата можност да ги разбие римјаните. Пристигнувајќи по најголема жештина, без претходно да го испитаат теренот, римјаните наеднаш се нашле на само километар од македонската војска, која била веќе построена во борбен распоред. Ако тогаш Персеј тргнел во јуриш, римјаните не ќе можеле да ја избегнат катастрофата, но тој премногу долго се двоумел и кога конечно наредил напад, римјаните веќе успеале да се повлечат во добар ред и да заземат одбранбени позиции. Наскоро Персеј ќе ја плати цената на собствената нерешителност. По пладнето, 22 јуни, еден ограничен судир ќе се претвори во обшта битка. Во некоја смисла, битката кај Пидна представува повторување на онаа кај Киноскефала. Бидејќи побрзо успеале да се распоредат, македонците тргнале во напад. За миг се чинело дека фалангата распоредена стандардно во центарот ќе однесе се пред себе. Римската линија почнала да се распаѓа и легионерите се повлекувале на повисокиот терен. Но, наместо да застанат, фалангите го продолжиле јуришот. Теренот веќе не бил погоден за нивно дејствување. Поради тоа се создале празнини во фалангата, во која веднаш влетале легионерите, кои, како и кај Киноскефала, имале огромна предност во судирите од близко. Во меѓувреме, Аймилај Паул му заповедал на своето десно крило, каде се наоѓали слоновите да го нападнат македонското лево крило. Под овој налет, македонската конница се разбегала и ги оставила елитните единици на пелтастите, околу 3000 сами на себе. Достојни на својата мината слава, тие изгинале до последен човек. Истата ситуација се повторила и на другото крило, каде пешадијата повторно се борела до крај, но конницата се повлекла.
Во меѓувреме и македонскиот центар се распаднал. Оние фалангити што успеале да побегнат до брегот биле ловени и убивани без милост. Останатите пак биле изгазени од слоновите. Според изворите македонците загубиле околу 20.000 војници. Македонската фаланга во буквална смисла на зборот престанала да постои. Што правел Персеј додека се случувало сето ова? Според повеќето извори, несомнено настроени антимакедонски, тој кукавички го напуштил бојното поле уште на почетокот на битката. Но Посейдониј, кој напишал биографија на Персеј, вели дека кралот претходниот ден паднал од конј, па идниот ден јавал со големи тешкотии. Ваквата верзија дава одговор и зошто Персеј не успеал да ја спречи фалангата кога започнала да напредува по непогоден терен. По катастрофата кај Пидна, Персеј најпрво заминал за Пела. Тука собрал пари колку што можел, ги запалил кралските документи и заминал за Амфипол. Потоа пребегнал на островот Самотрака, каде што бил блокиран од римската флота и наскоро се предал. Со него пропаднало и Македонското кралство.